Значи, продолжуваме со нашата фудбалска програма, фудбалска емисија заедно на Европско. Имаме гостин во студиото, тој е нашиот познат фудбалер Бојан Спирковски. Добар ден, добро дојде во студиото на Радио Пела. Добар ден, сакам пред се да ви се заблагодарам на поканата. Чест ми е да гостувам вашава телевизија и да дискутираме за некои теми. За фудбал само дискутираме. Само за фудбал, да. Да. Па повод за тоа што ти си овде гостин во студиово е Европското првенство, но и подписот за Победа. Сега пред неколку дена слушнавме дека си нов член на Победа, односно повратник во овој клуб. Па што се случи, како дојде до тоа да пристапиш во Победа? После 5 години, еве, па, да се вратиш. Па после 5 години, да. Контактиравме, бевме во контакт неколку недели со раководството од Победа. Ми го представија планот што го имат, ми се бендиса, амбициите се за враќање на во првата лига, нормално кај што и припаѓа местото на Победа. И имаме некоја цел, се надевам дека ќе ја оствариме таја цел. Целта е само највисок пласман. Највисок пласман. Ништо не се признава. Ништо не се признава. А претходно во првенство Победа, така да речеме, од 20 спаси од паѓање. Така, да, знаеме кои проблеми ги имаше Победа минатова сезона, но мислам дека со ова управа, со овие што ги имат планот, мислам дека со напорна работа ќе се вратиме таму кај што е местото на Победа. Да се подсетиме на 2016-тата, мислам, беше година кога настапуваше за Победа. Так. Тогаш како беше? Па тогаш јас се вратив од Чешка, а Победа тогаш влезе во првата лига. Па искрено не се снајдов баш најдобро тогаш. И по краток период си заминав од Победа. Што се случи со некаква повреда твоја имаше? Да, имав повреда, се враќав тогаш од повреда, од Чешка се враќав од повреда, тука потпишав. Тешка повреда имав, но тоа е за мене веќе. Добро. Инаку, јас се подсетувам постојано на една фотографија кога ја направив пред да одиш во Чешка. Пред 9 години чинам дека беше. Да, така беше пред 9 години, тука кај Марко Цепенков. Тука кај Марко Цепенков и многу пати се сеќаваш на таа фотографија и те гледав на некои снимки, а и покажување од тренериве што те тренираја. Тони Наумовски имаше многу убави зборови, исто така и Стефче Талески. И се очекуваше ти и понатаму да напредуваш како што напредуваше, еден од големите таленти во македонскиот фудбал, тоа се сметаше, Бојан Спирковски. И што се случи од таа година навам, па, од Чешка? Таа година јас заминав в Чешка во 2013-та, пред се сакам да се заблагодарам на Тони Наумовски, на Стефче Талески, на убавите зборови. Чест ми е... Сигурно имаше и некои други тренери. Да, и други тренери. Чест ми е што има такви зборови за мене. Јас после таа слика заминав Чешка. 3 години бев таму. Поминав еден прекрасен период, можам да кажам. Убави спомени ми останаја. Начинот на работа, начинот како се развиваат тие играчи таму, прекрасно. Услови, инфраструктура, прекрасна. Но, ете, се случи таа повреда и се вратив тука. Станува збор за два клуба, колку што јас гледам во досието, Јихлава беше првиот клуб. Да, Јихлава, да. И Сокол вториот клуб. И Сокол вториот клуб, да. Па, 3 години бе во Јихлава, тогаш се надпреваруваше во првата лига. Успешно се надпреваруваше во првата лига. Можам да кажам, 3 години беа многу солидни, со доста амбиции, со многу добри услови. И за еден млад играч беше перфектна средина. Сега се втора лига, но исто така за млад играч е многу добра средината за да напредува. Втората лига Чешка е перфектна за млад играч. Е, тогаш дали настапуваше само во младите категории? Да, настапував до таму е до U19 настапував кога појдов. Последна година до U21. Тренирав со првиот тим. Ете, не се случи да дебитирам за првиот тим во лигата. Но сигурно си задоволен од тој престој таму и настапите што ги имаше. Редовно настапуваше во таа млада екипа. Редовно, да. Перфект. Многу сум задоволен. Тренерите посебно, имав повеќе тренери, научив доста многу за фудбалот, друг менталитет спрема кај нас.
Па можам како да кажам. Како се прилагоди на тој менталитет? Треба прилагодување. Па искрено треба прилагодување. Многу е тешко наш играч од Македонија кога ќе појде во друга држава, друг менталитет, друг начин на работа и треба 6 месеци минимум за да се прилагодиш. Затоа што тренинзите се многу подруги, многу понапорни. Технички не е таа разлика, технички можам да кажам дека во Македонија има подобри технички играчи, али физичката спремност... Дали тоа се должи на нешто вродено што го имаме? Па мислам да. Многу таленти има кај нас, што се вродени таленти, али нажалост без напорна работа, без правилни тренинзи, да, трчањето ни не остасува секогаш нас. Добро, и таму, значи, беше 3 години? 3 години бев таму, да, прекрасен период. Убави спомени. И како се случи да ја напуштиш Чешка? Па, со таа повреда што ми се случи, се случи сплет на околности, не прифатив уште еден годишен договор, се вратив тука, се вратив Победа и така натаму после се движеше мојата кариера. А спомнав ни уште еден клуб? Сокол Брозани, да. Таму бев 6 месеци, имав проблем со документи, и се врати повторно во Македонија. Спомнавме Чешка, сега Чешка настапува и на Европско првенство, така. Сигурно ги следиш, може би имаш некој познат играч. Како не, Патрик Шик, Томаш Соучек, игравме противници бевме. Во таа младинска категорија до 21 година, бевме противници, и уште тогаш беа перфектни играчи, добри играчи. И сега се... На која позиција? Соучек играше заден везе на Патрик Шик Шпиц. Тоаш во Спарта Прага, тој беше во Славија Прага. Дуели, да. Прекрасно искуство, стварно. Видете сега тие кај се, како напредуваат. Томаш Соучек е во Весхем, од Славија Прага, со милионски трансфер. Патрик Шик Леверкузен, Рома. Што мислиш, која е разликата помеѓу нашиот стил на игра и чешкиот? Па... Чешкиот стил многу се заснова на трка, на борба, на физичка спремност. Можам да кажам дека многу... Многу убавина во нивниот. Нема многу убавина, да. Треба да си спремен, борба и издржливост. Играч што има техника и што ќе ја достигне тоа ниво, може и многу лесно да успее, многу лесно да се пробија во Чешка. На тие тренизи, барањата, како што рече, беа на физичка подготвеност. Како... се одлучи да ги прифатиш тие, не ти дојде некојаш до мисла, ајде, прекинувам со ова, одам во друга средина. Па, искрено, првите 6 месеци беше стварно тешко. Таја трка, таја борба, ние не сме навикнати на таја. Кај нас појче се заснова на техника, на помалце трчање, на тие работи. Но бев прифатен прекрасно од играчите во Чешка, и ми даваја мотив, и ми даваја поддршка голема, и се снајдов, и ете, 3 години се задржав, можам да кажам. Впечатоци ве за настапив на Чешка на Европското првенство, какви се? Па... Ти од прво на трето место паднаја? Да, на трето место паднаја, но мислам дека и малце и калкулираја вчера, да избегнат Германија и Франција, да останат трето место, сега не знам со кого вкрстува, али... Поред мене имаат многу добра екипа, многу добри играчи, млади играчи. Од чешкото првенство имаат 6-7 играчи. Тоа е во чешко првенство се натпреварува. Значи за разлика од ние што се базираме на играчи од странство, интернационалци, чешите имаат мнозинство од својата лига. Од својата лига, поготово пред 2 години, дали беа на светско, не се сеќавам, мислам дека беа на светското, па мислам дека пред 3 години грото им беше само од чешко првенство играчи. Сега тие што направија трансфери интернационалци, али сепак од Славија Прага има 4-5 играчи што играат за репрезентацијата. Лукаш Масовбус беше мој соиграч. Сега игра прва постава игра за Чешка. Каков играч беше тој, како соиграч? Како соиграч многу добар тркач, борбен. По 12-13 километри тржаше во чешкото првенство, најмногу. 12-13 километри, па тој светскиот фудбалер толку тржа, да, колку што гледам. Кој е рекордот на истрачување? Рекордот, ја мислам дека е 13 километри. Така нешто мислам. Во македонското првенство се уште не гледам некои статистики кој колку истрачал, колку од прилика се трча во македонското првенство?
Па може се, најдобри ве клубови. Може би се трча приближно 10 километри, али начинот на, на темпото е различен. Темпото на, на то ниво и на ова ниво не е исто. Ние трчаме исто километри, али темпото е многу различно. Интензитетот на утакмицата е многу различен. Значи, бројките може да не залажат? Да, може да не залажат. Па, по, речемо подречно минато, се сеќам дека се водеше и тогаш некое мерење имаше, меѓутоа не вакво како што е сега. Може би отприлика некој мерел за репрезентацијата на Југославија кога беше, па имаше и големи дискусии, полемики од тоа колку е важно трчањето, колку е важна техниката. Тогаш и на техниката и се придаваше многу голема да, важност. Да. И сега, кога се постави услов толку и толку километри, за тогашни бројки да кажам 4 километри, ми чинам дека беше 3-4 километри, само беше условот да се лезе во Југословенска репрезентација. Меѓутоа, како се мереше, тоа може би на друг начин. Па можеме да споредиме сега, голман трча 4 километри. Сигурно и голманите се и играчи. И играчи, и голмани, да. И играчи. Да, да. Да, но сепак полемиката беше дека ако трчаш, треба да трчаш со некаква цел, а не само да истрчаш. Така е, со некаква цел. Па, па и на тактичко ниво се многу понапред од нас. И тоа е многу битно. На тактичко ниво се работи многу, многу, многу. И да има некаков ефект трчањето. Да има, да, нормално. Оти не се трча само како атлетичарите што трчаат, туку има дуели, дуели, има размислување, размислување за тактика, кај да се поставиш, и тоа е цело, да се поставиш. Целосно оптоварување на играч. Така. Да. Што мислиш, докаде ќе оди овој фудбал сега, има ли некакви граници? Па искрено како што гледам во поглед на трчање на пример. Искрено како што гледам се оди на физичка спремност, на, на борба, колку си поспремен, толку можеш да напредуваш. Мислам дека пред 10 години не беше така, повеќе техниката беше застапена, имаше една изјава од Тиаго Алкантара, вика овој фудбал не ми се бендисува, се губи, се губи убавината, убавината се губи, нема технички играчи, нема, нема да видиш магија што се вика. Па и дискутиравме со тренерскава струка, ни беа гости неколку мина. И се тука се врти дилемава дали убавината да се форсира или ова силава, трчањето. Да. Па, мене ако ме прашувате, јас секогаш сум за убавината. Да видиш потек, да видиш магија, да... да... Кога ќе се случи нешто, Марадона што го постигна тој гол против верничаните, 86-та, 7-8 така. Мина, помина и голманот и... Па единствено... Дали ќе дозволи некој тренер, селектор, да се вежба тоа и на тренинзи, некој со индивидуална акција да нанижи повеќе играчи? Па знаете како, мислам дека и тоа не го дозволува сега, не можеш да го, да го направиш кога сите екипи се многу спремни. Сите тренираат на, на едно високо ниво, а според мене не се тренирало така пред 20-30 години. И тогаш излегувала до израз таа техника, таа мојчина фудбалеро, што се вика. А сега е многу тешко на таа спремност на тие играчи што се спремни да да поминиш 7-8 играчи и да постигнеш таков гол. Значи од два аспекта и противникот не дозволува, но и самите играчи се свесни дека тоа е можеби невозможно или пак и тренерите тоа им изгледа невозможно. Па па да, па да. Во право сте за тоа што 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 кажавте. И сега европско првенство, што мислите, кои се фаворити според вас? Или кои ви оставија досега најголем впечаток? Досега најголем впечаток ми остави Италија и Германија. Според мене Германија сите отпишуваа на почетокот на првенството, имаат смена на генерација, али сепак Германија и Германија и овие два надпревари мене ме веодушеви, тој пресинг, тој то трчање што го има, таа убавина на фудбалот, конкретен фудбал игра Италија. Шпанија игра подруг фудбал. Посет игра, тој фудбал мене најмногу ме бендисува, тој посет, тој Гвардиола стил што го викаме. Луис Енрике исто го го негува тој стил, али Германија игра додавајна. Со многу додавајна, али Германија игра исто со посет, али со конкретност, со стварање на шанси, со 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 пресинг, со висок пресинг и секоја чест на, на на таа борба, посебно со Португалија, првото полувреме перфектно. Можеби германците често пати немаат некоја убава игра,
за око, меѓутоа јас наназад се сеќам дека Германија не смее никој да отпише. Никој. Нема ли некои звезди како Марадона, Пеле, Чекуларат на времето од Југославија, Джајичи? Така. Овие што беа и Стојковиќ, Пикси и така натаму. Меѓутоа германците секогаш биле колектив, имале една страшна борба, се бореле до крај и не случајно јас мислам дека 4 пати го освојувале светското првенство, па и неколку пати, мислам 3 пати европското првенство. Па како што кажав, и сега немаат некоја звезда Германија, тие се еден колектив страшен, хемија имаат многу добра, се гледа во екипата. И тоа носи резултати според мене. Италија многу ме бенди са овие три надпревар, исто играт со висок пресинг што не го очекував од Италија, како што и знаем Италија се брана таму и фудбал играт. Ме изненадија, многу ме изненадија. И очекувам да направат нешто исто и тие. Колку можат Хрвативе како единствени представници на Балканот се остана Турција и Македонија, отпаднаја сега само Хрватска. Па Хрватите, ако се сеќавате, уназад на неколку првенства и европски и светски играт тако фудбал првите две кола, се мачат во групата, играт млитаво, без енергија некако, али кога е најпотребно, кога е најпотребно, го дават максимумот и секогаш поведуваат. Тоа е одлика на една голема репрезентација, стварно. Истото и вчера го направија. Првите две утакмици ги гледав, играа без енергија, без... Не знам како да кажам, не личеа на себе си, али вчера таа е Хрватска што играше на вице-шампион што е на светското првенство. Тие има еден минус, хендикеп да кажам, што играе на гости со англичаните, на гости, еве сега со Шкотска пресудниот татпревар, пак на гости. Па да, тоа е... Вистина тоа е, друго е кој ќе имат публика Хрватите, знаеме каква публика исто имат, 12 играч што се вика, многу е подруго да играш пред своите навивачи него пред празни трибини, што се вика. Што ви се предисува најмногу кај Хрватија? Која е нивната најголема вредност или квалитет во играта? Па, како да кажам, најголема вредност е што најбитните натпревари ги играат најдобро. Мислам, тука кога требаше вчера го покажа најдоброто. Имаат страшни играчи. Модрич, видовме како гол постигна вчера. Дали може таа е таа магија? Да појдат и до... Па искрено, мислам дека, типувам до четврт финале, мислам дека можат да појдат. Сега вкрстуват, мислам, со групата на Шпанија. Ако избегнат Шпанија со Словачка или Шведска, мислам дека имаат шанси големи до полуфинале дури да стигнат. Знаеме, Хрватска и минатото светско првенство исто така го одигра. Во групите се мачеше па стигна до финалето. Но се смета дека за помала држава како што е Хрватска, многу е тешко да постигнува во континуитет успеси, бидејќи претходно беше втора во светот, па сега уште една таков успех би било голем подвиг. Па знаете како, стандардот ја го подигна на Балканот. Кој ќе подигни стандардо и тоаш наивачите очекуваат само од тебе најдоброто да одаваш. Се испод тоа е неуспех. Сигурно така беше и за Македонија, најверојатно, бидејќи ја победив на Германија и очекувањата беа подигнати некако. Па добро, стварно, секоја чест за Македонија, тоа што го постигна, што се пласиравме на Европското, секоја чест за играчите, секоја чест, стварно, ја израдува нацијата, имаше многу емоции, сега, мислам дека на такво прво европско надпреварување е многу тешко. Трема, подруга атмосфера, се е подруго, не е исто како во квалификациите. Али исто и ние го подигнаме стандардо и сега треба да одиме само да напредуваме. Само нагоре, нема долу. Ми се бенди со Стефан Ристовски изјавата што изјави. Не треба се тешиме само што се пласиравме на Европско. Сега треба да напредуваме и да се пласираме и на светско, дај Боже. Дали можеше да се надмине тој психолошки притисок, како бидејќи сме дебитанти и во некоја нова средина се најдовме? Па тешко, стварно, знаете како. Се гледаше некои грешки, да, што не е неочекувани. Што не беа својствени на репутација, се правиат постојано. Па да, се гледаше таа желба, имавме желба, али во тој момент толку ни беше максимум, али сепак прекрасно нешто постигнавме. Но сепак не се посрамотивни, да кажам, не, ни во никој случај. И со Холандија
беше еден спорен момент, според мене тој е првиот гол на Клачаните. До тој момент бевме сосема равноправни, можеше и да поведиме, ете тој поништен гол заради милиметри офсайд и та статива на Трајковски. На Трајковски. Па да, игравме прво полувреме добро, имавме, како што кажавте, и неколку шанси да постигневме гол, може би подруго че беше, али второто пак се гледа таа физичка спремност на репрезентациите. Тие се играат 90 минути во исто темпо. Ние пајджаме, шо е нормално. Во репрезентацијава имаше сигурно контакт со некој од нашите фудбалери? Па нема... Тука и врсници? Па врсници, да. Ние сме со Маријан Радески, со Велковски, со Зајков, со Аврамовски, со сите. Јас сум играл во репрезентација до 17 години, до 19, се знаеме. Шо би си за нив? Самиот повик во репрезентација за млад фудбалер, се тие и... Јас ги викам млади бејчи, во споредо со Пандев имаат уште кариера. Така. Па искрено одлични играчи. Напредуваат доста, мило ми е за нив, што стигна на тоа ниво. Бевме со играчи, мило ми е што напредуваат. Стојановски во нападот? Стојановски во нападот, беше. Да. Маријан Радески, обично како полушпиц, како или полушпиц, играч. Страничен играч, да. Одличен играч и Маријан Радески исто. Се слушна со Маријан Радески? Се немаме слушна толико, а ќе се сретниме секогаш, разговараме. Убо е да се видиш со ти играч, што си бил со играч. И противници сме били и со играч, и секогаш имало ривалство кој ќе сме противници, да, али и после тоа другарство само. Радески, за жал, не настапи на овие три меча на Европското првенство, но сигурно успех е и да бидеш таму присутен во таборот на нацијата. Како не, преголем успех е, стварно. Па мислам дека единствен играч од македонското првенство е Маријан Радески. И тоа доволно зборува какво ни е првенството. Има и голман еден меѓу тројцата. Да, и голман од Работнички, да. И Јанков? Јанков. И толку? И толку. Тоа е проблем, тоа што го зборувавме. Чешка имат 10 играчи од чешко првенство, ние имаме само двајца. Се надевам во иднина дека квалитетот ќе се зголеми во фудбалот на Македонија, во првенството, и ќе има повеќе репрезентативци од нашето првенство. Само така можеме да напредуваме. Многу пати се сменуваше системот со цел да се зголеми квалитетот, но никако не се успеа до крај. Никако да не се успеа, некако... Се прошируваше лигата, се намалуваше, пак се прошируваше, па две втори лиги. Многу модели се сменија. Не само што не успеа да го зголемат, ја мислам дека и пајжа квалитетот на фудбалот во Македонија. Моје мислење. Добро, да се надевам дека пак и ова ќе биде поттик успесите на репутацијата да има и некој поттик за реорганизација и во внатре во Македонија, така, во македонскиот фудбал. Како што кажа, ова сега што се случи со репутацијата мора да оди да напредуваме, а не да стагнираме или да пајжаме под тоа ниво. Стандардо е кренат и мора да окреваме уште повеќе и повеќе. Како ве твојот впечаток? Дали има сега зголеми интерес кај младиве за фудбалов по овие успеси? Гледаме идоли ме Пандев, па и другите репрезентативци. Па, искрено, мислам дека во Прилеп првенствено, како нема играчи како нашата генерација што беше, нема такви таленти, не гледам такви таленти, дали не сакат спортот да се бават, дали не сакат со фудбал да се бават, не знам што е проблемот. Али нашата генерација 95-та и подолните генерации имаше овде страшни таленти во Прилеп. Некои успеа, некои се уште играат, некои се откажаа, нажалост, али имаше страшни таленти. Сега не го гледам тоа, не знам зошто, не можам да сватам, не ми е јасно, како да не го сакаат фудбалот, како да пропаѓа спортот во Македонија. Колку е многу важно да има некого да гледаш и да ти биде пример, па и ти да почнеш да играш фудбал. Па, на времето ние ги гледавме, наречам, тие генерации од Победа. Победа ни беше нешто што не можевме да го пропуштиме секоја недела кога играше. Цел град се собираше на фудбал и 10 до 15 илјади гледачи. И од тука се мотивира децата, младите да се занимават со фудбал.
Така, па и тоа е една причина што победа е во таа ситуација што изгубен интересот во Прилеп за фудбалот. Али мора да се врати победа кај што била минатите години. Мора да има цел, да има процес. И само така, кога има процес, може да се постигне успех. Кај нас се заснива во повеќето клубови на краткотраен успех, не на долгорочен успех, според мене. Да направиш бум во една година и после те нема. Не, според мене треба да имаш цел, инфраструктура, 5 години, да имаш процес, да напредуваш во секоја година, да растиш едноставно. А не првата година да направиш бум, да влези победа прва лига и следната година пак да испадне. Не, треба да напредува, да игра Европа, да излези како што играла пред предходните години, само така може да се крени фудбал и да се врати нормално публиката на стадиона. Да, сепак тоа е долгорочен план, а ние македонциве некако не сме научени да трпиме, да издржиме толку долго време, сакаме нешто најнаш да се случи, тоа е невозможно. Не сме толерантни доволно, сакаме да судиме, одма сакаме да судиме, таков народ сме. Може би и прв пат се случи сега селекторов кај нас подолго време да остани, бидејќи кај нас секоја година скоро се менуваше, се недува забелешки уште првите надпревари, и така тешко беше да се издржи, а сега единствено ова е што издржа е толку време. Па видовме, му дадоја време, трпеливи беа и постигна успех. Само така можеш да постигнеш успех, не со смена на тренер. Ако менуваш тренер, ништо не постигнуваш. Треба да му дадеш доверба и да имаш цел. Бојан, во твое време, кога беше мал, кого гледаше, се свечаваш на некој фудбалер, победа сигурно ја следеше редовно? Па ја следев, али да кажам, јас како мал излегов од Прилеп. Уште на 13-14 години излегов од Прилеп. Бев од Турново, тоа ж заминав, тоа ж играја тие прва лига и можам да кажам, не баш толку не ја пратев, али нормално ги знам тие играчи, Тони Наумовски, стварно перфектни играчи. И чест ти е да ги гледаш и да ги пратиш такви играчи. Ако не си гледал, сигурно си слушал за историјата на победа. Да, сигурно за историјата на победа, нормално, нема кој не слушал. Кога настапуваше и во Европа победа има настапувано. Тие со Перуджа и Парма. И Парма, да. Ги има и сигурно на интернет да се види, да погледа нешто. Значи тие се една инспирација, пак и во денешно време нешто да се постигне, бидејќи победа сепак е еден спортски фудбалски бренд. Па тоа е неголемата инспирација. Победа е во Македонија фудбалски бренд, несомнено. И жал ми е што е во ваква ситуација сега, но мислам дека ако се работи правилно, како што реков, ако има долгорочен процес, долгорочен план, мислам дека ќе се врати кај што била победа. Али ако се фокусират пак на краткотраен успех, на тие работи, не гледам напредок дека ќе има. Инаку во Чешка, знае ли за Прилеп за победа? Па не. Инаку тие се често многу любители... се смеја, кај е Македонија, кај е... Јо. А тие се многу љубители на хокеј, на прв. Да, па тогаш јас кога појдов, прв спорт им беше хокејот во Ихлава. Тие се надпреварува исто хокејот во прва лига, им беше прв спорт. И како што одминуваше времето, тие станаа прволигаши и почна фудбалот да биде на прво место. Добро, да се вратим сега на нашиот терен овдека. Значи, потпиша за победа, предходно играше за повеќе клубови. Последен, ми се чини, беше Велешта. Последен Велешта беше, да. Предходно играв Сирекс, па сега Велешта овие 6 месеци. И мило ми е сега што ми го представија плану и што се врати во победа. Во Велешта како беше? Па солидно. Во втора лига, како кај нас, стварно солидно. Ние се боревме и имавме амбиции да играме Бараш за прва лига. Игравме ова полусезона стварно еден добар фудбал, имавме добри играчи, игравме добар фудбал. Ете, се случи да не избориме пласман за Бараш да играме. Имав бисти бодови со Охрид. Изгубивме неколку битни бодови, али можам да кажам дека успешна сезона имаше Велешта, како прв пат после толку години во втора лига се преваруваше. Тој е добро организиран клуб, инако е од целото Велешта. Да, од целото е Велешта клубот, али
стварно добро организирани, имаат имаат од Австрија имаат газда, финансира и се имаат свој терен, тука ги држат тренинзите, организирано е стварно добро за второлигашки фудбал, е стварно добро организирано, има и направи успех. Второ место, трето место дали е Сохрет. Значи кога може велешта зошто победата не може. Тоа се прашуваме сите, да. Тоа се прашуваме, кога може велешта да не правиме муавет за победа. И што може да очекуваме сега од победа на 30 јуни, чинам дека е првиот собир? Да, првиот собир е закажан на 30 јуни, па јас можам да гарантирам дека ќе работиме максимално, се спремиме за оваа сезона и се надевам дека со дисциплина, со една хемија добра, ако направиме во екипата, дека имаме големи шанси за да видиме претенденти за прва лига. Кој гледате тука најсериозен конкурент? Па, дали Беласица може би? Најсериозен според мене е Беласица. Па Кожов тука исто така, али Беласица мислам дека че не е конкурент. Имаше уште двајца пристигнати нови во клубов, во да, Победа. Уште двајца нови играчи со... Едниот од Скопје, другиот од Битола. Битола се познавам, со другиот од Скопје не се познаваме, али тука сме сега да се запознаеме. Слушаме дека и уште тројца, четворица може би ќе пристигнат како нови. Да, мислам дека ќе пристигнат уште неколку засилувања, што е добро за победа, се зголеми конкуренцијата, да, и мислам дека со тие играчи што ќе пристигнат имаме големи шанси да направиме еден успех. Знаеме публиката не е, како што рековме, не е многу стрплива, али апелирам ако можам да биде стрплива, да биде толерантна, да дава поддршка на бидејќи млада екипа е Победа, гледам дека имаат многу млади играчи, да им даваат на младите играчи, што настапуваат досега, да им даваат поддршка, затоа што само така можат да напредуваат тие играчи. Ако, знаете, 12-ти играч е многу битен за нас и кога не оди, кога ќе поддржи публиката, да даваш уште повеќе од себе. Посебно, сега кога се прави нова екипа, практично ќе биде нова екипа, не она екипа истава што настапуваше во предходново првенство, кога се прави нешто ново, треба и време и трпение. Па нормално е тоа, сега, тие што играат фудбал, тие што се разбираат од фудбал, знаат што значи кога ќе дојат нови 6-7 играчи, им треба адаптација, им треба да се навикнат тие играчи, едноставно на себе, помеѓу да... себе да дојди таа хемија и им треба време, затоа треба да сме стрпливи сите и треба да сме толерантни и да даваме поддршка и кога не оди, фудбалот е таков, некогаш не оди, али мора да има поддршка, мора да таа хемија е најбитна во фудбалот. И начинот на размислување, да размислуваш позитивно, тоа е најбитното нешто. Бојан, да го привршиме разговорот, спомнаме за твојата кариера од почеток до сега, но сметам дека ти има и што уште понатаму, не си го кажа последниот збор, бидејќи имаш 26 така, години. Да. Години. Па, нормално сум го кажал последниот збор. Битно ми е... Ако одиме споредба со Пандев, 38, уште колку години? Уште 12 години. Па добро, Пандев е најдобриот играч во историјата на македонскиот фудбал, несомнено. Таков мајстор, таква легенда. И тешко е да се достигне тоа ниво, али ако гледаш него, ако го пратиш, ако имаш инспирација од него, можеш да дојдиш до некој ниво. Не значи дека до неговото ниво, али можеш да дојдиш, само такви луѓе треба да ти се инспирација, треба да гледаш такви луѓе. Многу е битно да учиш од луѓе што успеале во таа професија и што направиле успех. Од такви луѓе само можеш да напредуваш. Ако слушаш некои луѓе што во таа област што се занимаваат и што не направиле успех, тие не можат да ти кажат како да дојдиш до тој успех. Според мене тоа е најбитното. Битно е од кого гледаш и од кого учиш. Прашај паталец, не гаталец. Така, прашај паталец, не гаталец. Ами, кога гледам Елмас во Ретпрацијава, најчесто се сеќам на тебе. Бидејќи нешто, некоја сличност гледам во играта, онде, неколку пати, колку што ето имам гледано, дали на снимка, дали во живо, бидејќи играше и за победа. Па да, тој стил го имаме исто со Елмас, тој е, како да кажам,
ти се допаѓа неговата игра? Неговата игра ми се допаѓа, да, али тоа е многу помлад од мене, излезе на пред 20 години, што е многу битно, многу е тешко да излезеш од Македонија после 20 години. Секој бара млад играч. Битно е ако не излезеш пред тие години е многу после тешко да заменеш. Поминато се смета времето. Така, поминато времето, поготово сега, сите барат млади играчи, никој не барат стар играч, секој бара млад играч, може да го избруси тој дијамант. Елмаз замина на 18 години, мислам, во Турција, напредуваше перфектно сега во Наполи и само оди нагоре и нагоре. Секоја чест. Инаку во врска со овие трансфери, менаджери, што можеш да ни кажеш ситуацијата каква е во Македонија? Има менаджери кои што можат да добар играч да го продадат надвор, да му обезбедат. Па како што кажав, ако не замени играчот до 20 години, мислам дека и менаджерите не гледат постари играчи, не ги интересират, не му се за интересни, не можат да го продадат, поготово не од Македонија. Македонија е многу тешко да излезеш. Оти се мисли дека Хрватска, Србија и не знам кој од друг од овие балкански простори имаат такви способни менаджери да го продадат и најпоследниот играч од Динамо Загреб или од Кајдук или од Риека. Па така после... имаме случаеви Динамо Загреб, Мамич, али пак гледате сите играчи што се продадени, сите се млади играчи, 20 години, 21 години, 19 години, по милионски суми. Не гледам исто и Ѕвезда, сите ги барат младите играчи сега, ве гледам. Ги барат младите играчи. Но зборувам за менеджерите. Дали способноста на менеджерите тука игра улога? Па нормално игра улога, нормално дека игра улога. Во денешно време без менеджер е многу тешко да замениш, да се продаеш. Добро, Бојан, тука го завршувам нашиот разговор. Времето ни е ограничено. Ти благодарам за гостувањето. Па еве, дали ќе се оствари твојата прогноза, спомна неколку репрезентации што се кандидати за освојување на Европско првенство до кренат Пехарот. Па може би ќе се видиме и до крајот на до завршувањето на Европско првенство. Сакам јас да ви се заблагодарам уште еднаш на вашата покана. Мило ми беше што гостував тука, задоволство и се надевам дека ќе имаме прилика да разговараме следниот пат. Сигурно тука и победа, ќе следиме победа. Победа нормално, да. Како ќе напредува, дали ќе постигне целта, сите што е посакуваме, тоа е целта е прва лига. Целта е прва лига, се знае, да, али пак барам трпение и стрпливост и се че си дојде на своје место. Поздрав и се најдобро. Поздрав.